Каков човек е тоа? Вау. Единствениот што воопшто не ме штеди. Строго вистината во лице. А знае така да ме пецне, што ме заболува, а не сакам да признаам. Исто како во стендап настап, користи сатира за да им ја плесне вистината во лице. Реакциите се бесценети. Вистината ги ослободува луѓето. Се додека има вистина, се осеќаат безбедни. Затоа што знам дека не крие, не измислува, не ме фолира и не ми ги извртува работите. Затоа сум го одбрал баш тој еден пријател. Секој петок, 3 минути вистина. Пријавете се за вистината да излезе на виделина. Радио Слободна Европа.